Наместо да ги потрошат за прослави во гостителските објекти, дел од вработените во општина Кочани решиле годинава средствата за одбележување на 8 март да ги пренаменат за скромни подароци што им ги дадоа на други припаднички на понежниот пол. Организирано посетиа неколку жени кои се на постара возраст, немокни и болни, за да им го честитаат празникот. 15 жени од општина Кочани се одлучија на овој поинаков начин на одбележување на 8 март и на списокот имаме 20 жени кои што денеска треба да ги посетиме. И нека биде ова еден исчекор за нас и за сите останати, дека 8 март, денот на жената, може да се одбележува и на поинаков начин. Меѓу старите и немокни жени кои представничките од општината ги посетија беше и Любинка Давидовска, поетеса од Кочани. Посебно ми е денешка мило, за мене е посебен ден денешка. Не се чувствувам никогаш осамена, зашто мојата куќа е секогаш полна гости, само треба да ги извадам од витрината и да ги цирнам за да ми зборуват. Мислам на книгите. А денеска посебно сте ме изненадиле, посебно ми е драго и многу ви благодарам. Многу. Со оглед што годинава за прв пат по повод 8 март организираа посета на стари жени, представниците од општината рекоа дека сакаат на овој начин одбележувањето на празникот да стане традиција и во наредните години.